Добар ден, прво саботно издание на Дневникот на Канал Плюс телевизија. Еве дел од настаните на денот. До 10.000 евра може да добија младите земјоделци неповратна финансиска поддршка за реализација на бизнис идеја. Поддршката се испаќа по реализираните инвестиции во период од 1 до 3 години. Топлото време ги наполни лекарските ординации, вирозите во подем, но грип се уште нема. Лекарите со препораки за јакнење на имунитетот. Строго забрането палење на текстил и синтетички материјали во печките за грејење. За овој вид на прекршок следува глоба во висина од 200 евра во денарска противредност. Неповратна финансиска поддршка до 10.000 евра може да добијат младите земјоделци преку програмата за рурален развој од државата за реализација на бизнис идеја. На огласот кој ќе биде распишан месецов, предвидени се 1 милион евра кои ќе може да ги добијат земјоделците од 18 до 40 годишна возраст со изработка на 3-годишен бизнис план за воспоставување или преземање на земјоделско стопанство. Се очекува со овие средства да се финансираат околу 100 нови бизниси во земјоделството. Поддршката се исплаќа по реализираните инвестиции, согласно деловниот план, во период од 1 до 3 години. Во новата програма за рурален развој и оваа година се предвидени околу 33 милиони евра. Може да почнат да ги подготвуваат деловните планови во кои што ќе ги наведат инвестиционите потреби кои што имаат намера или посакуваат да им ги финансира државата и потоа тие деловни планови да ги поднесат до платежната агенција која што ги оценува во соодветна процедура и оние кои што ќе ги исполнат условите и ќе бидат најдобро оценети, ќе бидат финансирани со средства од владата на Република Македонија. Минатогодишниот јавен повик со кој што со над 1,2 милиони евра беа поддржани над 130 земјоделци се доволна гаранција за успешноста на оваа политика и мотив повеќе за земјоделците кои што ги немаат искористени овие можности да се охрабрат да аплицираат на овој нов јавен повик кој што ќе биде објавен и на тој начин да овозможат само вработување за себе, но и вработување на други лица во секторот земјоделие. На третиот ден од празникот Божик, Светата православна црква го празнува споменот на светиот архидјакон и првомаченик Стефан. Тој е заштитник на болните, а наречен е првомаченик затоа што тој е прв што настрадал за Христосовата вера. Виднаш после слегувањето на Светиот Дух во Ерусалим, била формирана христијанска општина, били избрани 7 ѓакони да се грижат за сиромасите, за болните, старите, вдовиците и да ги делат подароците што христијаните ги давале на црквата. Најстар во тие 7 ѓакони бил Стефан, поради што бил наречен архидјакон. Денес имен ден празнуваат Стефан, Стефанка, Стефанија, Фанија, Фанка, Стојан, Стојанка, Стојмен, Стоичко. Поглаварот на Македонската православна црква, Охридска архиепископија, господин Стефан, по повод празнувањето на архидјаконот и првомаченик Свети Стефан, денеска приреди традиционален божикен ручек за државниот врв. Нетипично високите температури за овој период од годината се една од главните причини за полни ординации со пациенти. Граѓаните најчесто се жалат на главоболки, вратоглавици, малаксаност и ревматски болки. Лекарите велат дека сите возрастни групи се погодени од овие високи температури. Вирозите се во подем, но пациентите со симптоми на грип се уште нема пријавено во Центарот за јавно здравје во Штип и регионот. Деновиве сме сведоци на невообичаено високи температури за овој дел од годината. Главоболки, вртоглавица, малаксаност и ревматски болки. На ова најчесто се жалат граѓаните, а лекарите велат дека сите возрастни групи се погодени од овие високи температури. Се почнува од носот, со течење на носот, па грлото, гребење, и нормално на крајот завршува со температура и може да настанат и компликации. Која возрастна група е најпоголема? Значи, сите категории, почнувајќи од бебешката возраст, младалачката возраст, до возрастните, значи температурните разлики ги погодува сите возрастни. Променливото време ги наполни лекарските ординации со пациенти.
Вирозите се во подем. Лекарите советуваат јакнење на имунитетот и избегнување на престој во затворени простории заедно со заболени лица. Зимото е период на зголемена фреквенција на вирози и инфекции на горните респираторни патишта, со тоа што пак временската нестабилност и овој диапазон од 20 степени плюс 15 минус 10, што не одговара за овој временски период, е идеална подлога за развој на вирозата. За некои од граѓаните овие високи температури, нетипични за овој дел од годината, не влијаат добро врз здравјето, додека пак за дел од нив се всушност добри. Да, многу се високи, невообичаено високи, и што ќе биде още полошо, наредната недела најавуваат уште повисоки температури. Лошо ли влијае врз здравјето? Па мислам оти лошо влијае, сега посебно кај тие што се со хронични болести, повеќе ќе го осетат отколку овие што се, да кажам, поздравите. За високи се доста во јануар, сега треба да има снег до колена, а оно ништо за снег, нешто. Влијае ли лошо врз здравјето? Влијае. Кога е топло, кога ладно облече се, никаде се облечеш, никаде се облечеш, секој трчење до ваѓа. Ба ги се доста високи температури. 15, шојето 15 во јануар, 15 да биде. Тоа е срамотно. Нема сега треба да биде снег да има, оно гледа. Високи ли се температурите за месец јануари? Да, секако дека се високи. Како влијае тоа врз здравјето? Одлично на мене, на другите не знам. Не се високи, многу убаво е времето. Никогаш вака не е било, дрвата останаа неизгорени и тоа се. А смета ли врз здравјето? Нели треба да се пониско? Малку смета, нели треба малку да се снег да заврне малку, да го чисте воздух убаво. Пациенти со симптоми на грип се уште нема пријавено во Центарот за јавно здравје во Штип и во регионот, а во Штипскиот центар се уште има и вакцини против грип. Сепак, топлото време, ведрото небо и недостатокот од снег придонесува и за лоша зимска туристичка сезона во земјава. Денес е погребано телото на колегата новинар Зоран Двојаковски. На 44 годишна возраст ја загуби битката со карциномот. Ќе остане запаметен како врвен професионалец или за почит во неговото родно Берово, но и пошироко. Денес во 13 часот на градските гробишта во Берово беше погребан новинарот Зоран Двојаковски. Неговите пријатели, колеги, роднини и сограѓани се простија од него, од еден голем човек и хуманист, промотор на Берово и Малешевијата и пред се добар пријател. Неговите пријатели на социјалните мрежи напишаа: Берово денес жали за својот пријател и сограѓанин, за својата урбана легенда Зоран Двојаковски. Зоки беше наш идол, човек оптимист, вреден за почит, човек кој цел живот се бореше со инфраструктурните бариери, бидејќи неговата количка не можеше секаде да помине, но сепак беше полн со живот и љубов. Берово го загуби најголемиот промотор на Малешевијата и секогаш остана во беровските архиви, во познатиот веб-портал Малешнет. Жал ни е што нашата љубов и подршка не можеше да ја победи болеста. Беше единствениот човек што на никој немаше направено лошо или кажано некој лош збор. Тоа беше Зоран Двојаковски, кој ќе остане за секогаш во нашите срца, напишаа неговите пријатели. Инаку Зоки почина вчера утрото во болницата Токуда во Софија. Пред 4 месеци му беше дијагностициран карцином на бешиката. За лекување во бугарската болница неговите сограѓани, пријатели и колеги организираа голем број на хуманитарни акции. Двојаковски беше собственик и уредник на веб-порталот за Малешевијата Малешнет. Тој беше урбан херој и личност за пример, оптимист и покрај физичкиот хендикеп. Двојаковски зад себе остави мајка и 2 сестри. Вчера вечер на магистралниот пат М5 Делчево Кочани во близина на Македонска каменица автомобил удрил во еден од објектите на патот. За среќа учесниците во сообраќајната несреќа поминале без тешки телесни повреди. По направениот увид на лице место, направениот алкотест на возачот покажал присуство на алкохол во крвта од 2,5 промили. Настанот се случил околу 23 часот. Строго забрането палење на текстил и синтетички материјали. Од Оделението за инспекцијски надзор засилено вршат контроли, а оние поединци и фирми кои не се придржуваат кон законските норми за овој вид на прекршок им следува глоба во висина од 200 евра во динарска противредност.
Да не се пали текстил и синтетика препорачуваат екологистите и надлежните лица од инспекцијските служби. Строго им се забранува на домаќинствата и фирмите користење на текстилни и синтетички материјали во печките за затоплување, бидејќи при согорувањето испуштаат отрови и канцерогени состојки кои се штетни по здравјето и животот на граѓаните. Веќе во средината на грејната сезона сме за времето застуде. Апелираме до граѓаните дека најстрого е забрането согорување на текстил, сите видови синтетички материјали, веќе тие се продукт на нафтата, деривати од нафтата и при самото нивно сигурување се создаваат соединенија, општо име познато како фурани, кои се потешки од воздухот и се талажат тука покрај самата печка и тие соединенија остануваат со часови, самите станари, жители во куќата и во станот ги вдишуваат, а познато е дека се тешко канцерогени субстанции. Затоа казната никогаш не е толкова колку што е штетата по здравјето на самите граѓани, односно си согорувачи, како и на околината. Значи, апелирам да се најстрого забранува согорување на синтетички материјали. Инспекцијските служби ја следат ситуацијата на терен и најавуваат казни за непочитувачите на оваа забрана, кои изнесуваат 200 евра во денарска противредност. Успешно е реализиран проектот Општинско корисна работа за 2015 година. Градоначалникот на Општина Македонска Каменица, доктор Дарко Митевски, им врачи сертификати на 7 лица кои беа ангажирани во текот на 2015 година. Инаку овој проект кој се реализира со финансиска поддршка на UNDP, а со конфинансирање од Општина Македонска Каменица. 7 лица кои што во текот на 2015 година беа вклучени во проектот Општинско корисна работа во Македонска Каменица ги добија потребните сертификати од страна на градоначалникот Дарко Митевски. Станува збор за проект кој се реализира со финансиска поддршка на UNDP, а кофинансирана од Општина Македонска Каменица. Инаку лицата кои под мотото Хуманоста пред се беа ангажирани во овој проект се грижаа за стари, изнемоштени и инвалидни лица на територијата на Општина Македонска Каменица. Денес и официјално ги дадовме уверенијата за успешно завршен проект за општествено корисна работа, која што се однесуваше за помош и поддршка на стари и на инвалидизирани лица. Овој проект го реализиравме во 2015 година со поддршка на UNDP, при што ангажиравме 7 луѓе во континуитет во 2016 година, кои што помагаа во семејствата или во домовите на овие стари и изнемоштени лица на територијата на Општина Македонска Каменица. Општината има обезбедено финансиски средства за продолжување на проектот и во оваа 2016 година, со можност да биде побарана дополнителна финансиска поддршка од UNDP. Се надеваме дека после успешната реализација на проектот кој што ќе се финансира преку нашите социјални програми, повторно ќе обезбедиме финансиски средства преку UNDP, како што имавме во 2015 година, за овозможиме продолжителност при функционирањето на овој проект. Хлорот е важна хемикалија за пречистување на водата. Се користи за уништување на бактериите и други микроби во водата за пиење и базените. Во Штипската филтер станица се почитува правилникот, што значи дека штипјани пијат квалитетна вода. Последната фаза од целокупниот процес при преработката на водата, односно дезинфекција на веќе чистата и преработена вода, е хлорирањето. Целта е од излезот на филтер станицата, па низ водоводната мрежа, крајните потрошувачи да добиваат квалитетна вода за пиење. Тања Глигорова, раководител во филтер станицата при јавното предпријатие ИСАР, истакнува дека хлорирањето во Штип се врши постојано во текот на 24 часа, и тоа според одредени параметри, дозволени со правилникот за безбедност на водата на Република Македонија. Постојано се врши контрола на резидуалниот хлор, кој што изнесува на водата на излез од филтер станицата излеснува околу 0,5 мг на литар, додека во крајните мерни точки низ водоводната мрежа од 0,4 до 0,2 мг на литар, што е во согласност со правилникот за безбедност на вода. Мерењето на резидуалниот хлор кој што го има во водата и служи за дезинфекција го вршиме со помош на компаративна метода, односно се врши со помош на тетраметилбензидин или ДПД метода и го отчитуваме, односно компарираме неговото обојување кое е жолто.
Во овој период од годината во филтер станицата се бележи просечна потрошувачка на вода од 170 литри во секунда или околу 14.000 литри кубни дневно. Минималната во утринските часови изнесува околу 100 литри во секунда, додека максималната изнесува од 190 до 200 литри во секунда, која се бележи во попладневните часови од денот. Контрола на тоа колкава е концентрацијата на хлор во водата за пиење се врши постојано и строго се внимава да не се надминат дозволените параметри. Ова е доволна гаранција дека штипјани пијат квалитетна вода. Правилникот за безбедност на вода ги дава правилата и концентрациите кои што смее и нашата филтер станица и останатите филтер станици во Републиката да дозираат хлор и ние се нормално одиме согласно правилникот. Тие се дозволените граници и на тој начин се контролира дозирањето и количината на хлор во водата за пиење. Тие се дозволените граници и ние мора да се придржуваме до законите и границите. Повеќе од тоа не би смеело да има. Единствен случај кога според правилникот за безбедност на водата е дозволено зголемување на концентрацијата на резидуалниот хлор во водата за пиење е во вонредни околности, например поплави, кога има опасност од контаминирање на водата за пиење. Во тие случаи дозволено е да се користи максимално 1 мг на литар вода резидуален хлор. И покрај експанзијата и масовната употреба на интернетот, сепак од година во година се зголемува бројот на читатели. Книгата и понатаму останува најдобар другар на луѓето. Овој факт го потврдува и бројот од 3500 читатели на детскиот оддел и на 4500 возрастни читатели и студенти во библиотеката Гоце Делчев во Штип. Книгата повторно доживува ренесанса како најдобар другар на луѓето. Со читањето книги, покрај тоа што дознаваме и се запознаваме со нови места, настани случаи во различни земји, го збогатуваме собствениот речник и фондот на зборови. Овој факт може да се потврди и со зголемувањето на бројот на читатели во Штипската библиотека Гоце Делчев со 3500 членови на детскиот оддел и над 4500 возрастни читатели и студенти. Да, членството се зголемува. Иако обновувањето на членството се врши во било кој термин, не само на почетокот на годината, како што беше порано, така да реално бројката може да се зголеми и во текот на вториот месец, третиот и така натаму. Меѓутоа, трендот на читање се зголемува. Забележувам еден тренд на информираност и прашуваат за книги кои што треба да ги набавиме, следат најчитани книги на интернет децата и ги бараат слободни литератури и книги кои што се светски бестселери. Ние ги набавуваме и излеваме во пресрет на нивните барања, иако најчесто лектирите се оние кои што се изнајмуваат на детско оделение. Исто така библиотеката организира на различни активности, работилници за учениците, а еден од настаните и ноќ со Андерсон по примерот на останатите светски библиотеки. А вечерна забава во библиотеката со читање на бајките од Андерсен, гледање на филмови и секој пат се организира драматизација. Значи една од бајките ја правиме драма каде учесниците, односно децата од одредено училиште, учествуваат како глумци во драмата во соработка со театарот. Најновите светски наслови се најбарани кај возрастните. Се читаат љубовни, крими романи, трилери и бестселери. Она што им е на располагање на студентите е голем број на стручна литература, а библиотеката располага и со добро опремени читални. Одделот за стручна литература, значи, освен тоа што земаат слободна и стручна литература, имаме услови за студентите и за читална горе и овде. Исто така, за повеќе мил имаме и неколку простори во стручна литература во тој оддел, така што во секој време сме спремни да ги примеме. Затопрено е, светрина има. Значи, баш за учење, овде имаат мир. Во рамки на библиотеката работи американското катче, кој одбележа јубилеј 5 години од своето работење. Годината ја заврши со 350 реализирани проекти и 4000 посетители. Информации за Америка, учење на англиски јазик. Исто така работиме со ученици кои што сакаат да се запишат во Америка, односно Education USA настани. Инаку самите членови, значи, има можност да бидат дел од голем број на работилници. Јас себе би ги истакнала кафе со дипломат сесиите, кои што се воглавно сесии со дипломати од Американската амбасада, кои што се случуваат овде. Значи, самите ученици, универзитетски студенти имаат можност да ги запознаат дипломатите, да разговараат со нив на различни теми.
Потоа самите соработки со Мировен корпус волонтерите кои што ни помагаат за часовите по англиски јазик и други типови на настани кои што се поврзани со учење за Америка. Во земјава има регистрирано 174 библиотеки, во кој бројот на членови во 2007 од 120.000 пораснал на 155.000 во 2013. Најмалку 20 странски туристи се ранети откако вооружени мажи отвориле оган пред влез во хотел во египетското летувалиште Хургада. Тројца вооружени мажи со автоматски пушки, ножеви и самоубиствен појас со бомби упаднале во Бела Виста, еден од најлуксузните хотели на Црвеното море, во популарниот египетски туристички град Хургада. Според првичните информации од египетското министерство за внатрешни работи, во нападот се повредени двајца туристи од Австрија и еден од Шведска, кои веднаш се пренесени во болница. Безбедносни извори тврдат дека напаѓачите пристигнале со чамец на плажата во хотелскиот комплекс Бела Виста и веднаш почнале да пукаат. Во престрелката убиен е напаѓачот кој на себе го носел елекот со експлозив, за кого полицијата тврди дека е студент од Гиза, предградие на Каиро. Северна Кореја денеска упати предупредување за војна против својот јужен сосед, бидејќи Јужна Кореја и натаму емитува гласна пропаганда против Пјонкјанг, долж границата меѓу двете сопернички држави, како одговор на преземените четврти нуклеарни тестови на северот, пренесува американските медиуми. Во својот говор пред огромното мноштво луѓе собрани на плоштадот Ким Џонг Ил во Пјонкјанг, секретарот на Корејската работничка партија Ким Кинам изјави дека емитувањето на пропагандата, како и разговорите меѓу Вашингтон и Сеул за можно разместување на модерни американски борбени авиони на југот, способни да лансираат нуклеарни бомби, Корејскиот полуостров го одвеле до работна војна. Прашањето за укинувањето на нуклеарното оружје од Корејскиот полуостров може да биде вклучено во дневниот ред на мајската средба на врвот на Г7 во Јапонија. Намерата за тоа ја изрази јапонскиот премиер, пренесе јапонската агенција Кјодо. Најбраниот шверцер во светот беше парадно пред камери качен на воен хеликоптер. Неколку часа откако беше заробен од мексиканската полиција, наркобаронот Хоакин Гузман, Ел Чапо, беше вратен во затвор, од кој избега пред 6 месеци. Најбараниот шверцер во светот беше парадно качен на воен хеликоптер на аеродромот во Мексико Сити. Тој беше фатен во крајбрежниот град Лос Мичос, во северозападната држава Синалоа, по потера на маринци, која доведе до смрт на 5 осомничени криминалци. На 11 јули минатата година, по 17 месеци престој во Алтиплано, при максимална безбедност, Гузман избега низ 1,5 километри тунел, достигнувајќи до бањата на неговата ќелија. Интересен е фактот дека токму тунели под границата меѓу Мексико и САД беа омилен метод за шверц на дрога на Ел Чапо. Тој е одговорен за носење на тони марихуана, хероин и кокаин и други забранити супстанции во САД во вредност од $1,000,000. Водачот на картелот Синалоа во одреден момент беше дел од листата на Forbes со најбогатите луѓе на планетата. Мало, како што му се приведува митскиот пекар, за многу мексиканци кои го имаат поради сиромашното потекло. За него има напишано фолклорни песни и фотографирани повеќе нискобуџетни акциони филмови. Други паметат како неговите единици на картелот му извршиле стотици убиства во северниот дел на земјата. Со 4 надпревари кои се играат денеска стартува главната фаза од женската ракометна лига на шампионите, каде настапуваат 12 екипи. Во втората група се наоѓа македонскиот шампион ЖРК Вардар. Вардар ќе во првиот надпревар од групата. Денеска со почеток во 17 часот и 30 минути игра против романската екипа Букурешт. Од оваа група денеска е дуелот на последните два европски шампиони, Гери Будукност. Екипите во оваа фаза ги пренесоа бодовите од меѓусебните дуели со екипите со кои играат во првата фаза.
Според првичните информации со кои располага Ракометната федерација на Македонија, за сега евидентно кражбата во просториите на федерацијата е дека недостигаат неколку лаптоп компјутери со обемни бази на податоци од техничко-стратешки карактер, а поврзани со престојниот настап на националниот тим на Европското првенство во Полска, соопштија од федерацијата. Според анализата на Европската ракометна асоциација се констатира дека групата А, во која што ќе настапи македонската селекција, е најтешката на Европското првенство, бидејќи покрај Франција и Полска, тука се уште Србија и Македонија. Македонските репрезентативци по божикните празници ќе продолжат со подготовките, а ќе одиграт и пријателски надпревар со Црна Гора во Скопје. Рафаел Надал во финалето на турнир во Доха ќе го предизвика одличниот српски тенисер и моментално број 1 Новак Ѓоковиќ. Надал во полуфиналната пресметка беше подобар од Марченко од Украина во 2 сета со 6-3 и 6-4. Од друга страна пак Новак Ѓоковиќ го доби Томаш Бердих со 6-3, 7-6. Ова ќе биде 16-то финале во серија за Ѓоковиќ, кој е апсолутен фаворит пред финалната пресметка. Интересно, минатата година токму во Доха не успеа да се пласира во финалето, но веќе оваа година и тоа е поправено. Турнирот во Катар е пред најава за она што следува од 18 јануари, кога на програмата се закажани надпревари од првиот Гранд Слем турнир годинава Австралија Опен. Го проследивте првото издание на Дневникот на Канал Плюс телевизија. Останете и понатаму на оваа фреквенција. Со нови настани информации се гледаме во 20 часот.